Thames. Mekić. Pa Sinovec za tri. Sinovec važi trojkata. Ima i pauza dopolitelno slobodno. Čemu se prosti za mizernite izdanije vo serija, pa i na denešnata sredba. Дави еден кош пред 2-3 минути и сега погодува под фаул за прво водство. Нека реализира и МЗТ ќе го донесе на Чекордо позитивен резултат. Шест коша за Синовец. Злато вредни 4 во оваа ситуација. На 1-0-5 до крајот. МЗТ води, МЗТ има два разлика, завршна минута од мечот. Джеферсон излезе на него Скот, Джеферсон преку целиот терен кон Мулалич. Презема Кларк. Уште 4 секунди, добра одбрана на МЗТ. Кларк прави фаул над Мулалич во позиција за 3 слободни. Една трилер, Хичкоковска завршница. Па од ластик да беа нервите на фановите на МЗТ, ќе се истенчаја, ќе се искинеа за сите шокови кои што има неповолен резултатски расплет. Сетете се како загуби МЗТ од Лиет Кабелис во Литванија, како загуби од Нижњи Новгород пред 4 дена во Русија во мечот од Еврокупот, на поразот со Цибона по проложенија на драмата со Целевита во мечот од Еврокупот. Изедначува Мулалич. И офанзивен скок прави. Како мачка скокна. Джеферсон. Нема тројка. Мекич прифаќа. Само да сочува. Има фаул. Две слободни фрлање за Адем Мекич. Можеше да се прослави. Му падна топката, враце против Нижњи Новгород во средата. Можеше да му донесе триумф на гости во Русија. Велат избрза со шутот. Реагираше инстинктивно. Многу спортски, многу кошаркарски. Тоа што не погоди друга работа. Еве затоа на 31 секунда до крајот, две слободни за него, може би за победа на МЗТ. Офанзивен скок на Синовец, се разбуди кога најмногу требаше. Сега долг напад, поглед на Теймс кон Јончевски. Мекич не смее лака да му побегне топката. Зарем пак ќе го загуби. Не дай Боже, МЗТ и овој меч по своја вина. Ау! 8 секунди до крајот. Джеферсон, минимална е предноста на МЗТ. Джеферсон, тој па за тројка шутира. Прибира Мекич! Ей, фаул! МЗТ пред победа! Конечно во овие мечеви на една топка. Конечно во овие надпревари во кој што се одеше по жица да тргнат нештата и по позитивната страна. Каква завршна минута од надпреварот за Адем Мекич. Погоди две слободни фрлања за прво водство. Па потоа му подари топка на противникот, па придонесе во одбрана и изнуди фаул за две слободни фрлања. Една секунда и 7 десетинки до крајот на семафорот. Го промашува првото слободно. Тоа значи, ако шутира Олимпија за тројка, дури и да реализира сега Мекич во преостанатото време, нема да биде добро. Ова мора да се погоди. Ха, се реши за тоа намерно да промашува, го направи клучниот потек. 97-96. МЗТ Скопје аеродром ја забележува втората победа во годинашната АБА Лига. Осмо коло.
и конечно еден надпревар кој што до последен момент ја одржуваше тензијата, на крајот има расплет по волја на навивачите на МЗТН. На 20 годишнината од големиот триумф против Реал Мадрид во новиот спортски центар Јане Сандански, МЗТН Скопје по тежок напор триумфира против Унион Олимпија. Во деветиот меѓусебен надпревар ја забележува четвртата победа. Еј, со надчовечки напори овој меч го сврте во своја полза, зашто клучна беше серијата од 15-0, со која што од негатива 92-77 дојде до изравнет резултат 92-92. Речи си 4 минути не знаеше да прими кош.